Човечки е да грешиш, а уште по-човечки е вината да му я префърлиш на другиот. Добро вечер! Разговараме со нашиот познат бивш градоначалник, господинот Јаким Стоваровски. Господине Стоваровски, добре дојдовте во нашата емисија која што е од забавен карактер. На почетокот би ве замолил да се представите самиот себе си на еден хумористичен начин. Повелете. Ви благодарам. Јас сум Јаким Стоваровски, имам 53 години, татко сум на син и ќерка, сопруг на мојата жена, зет на мојата баба и дедо, син на мојата мајка и татко, собственик на стан со парцела 568, собственик на стан со парцела 222, собственик на стан со парцела 334, собственик на стан со парцела 355, собственик на собственик на стан со парцела 994 и на крај собственик на стан со парцела 1034. Завршивте? Да. Господин Стоваровски, нашето време истече. Ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам на поканата и поздрав до вашите гледачи. Поповски? О, како инспектори? Кај си, Поповски? Добри ли са кај си? Добри, а? Добри. Како сте инспектори вие? Добри? Супер, супер сме ние. Супер, Поповски. Него Кокошарников Поповски, гледам, уште не е струшен. Ништо, утре ќе свариш кафе, ќе чекаш единица за рушење ќе дојде. Ајде бе, како да не бе, сварно. Шо, како да не? Значи, најкултурно те предупредивме уште пред два месеци. Абе, народ се буни, комши се бунат. Во населено место Поповски не може да чуваш ни кокошки, ни петли. Им кукурикаат на луѓето, им смрди, разбираш ли ти? Руши тоа. Абе, кој ги врти комшиите? Јас си имам уредна дозвола извадено и си купив и две козички сега. Ајде, уште и кози купил, мајко. А, куќава бесправна, Поповски. И таа не ти е срушена. Утре багер ќе дојде, да знаеш. Руши. Е, шо се челамите? Шо се челамите кога не ви држи газот, мислам? Кој не му држи газот? Па на вас, бе! Еве ти решение за рушење? Е. Да, да, да. Ај, чите. Шо пише? Урбанизам. Добре. Е, и? Добре. О, можеш тешка да си го пикнеш, ај да не кажам. Жено, ај донеси тоа документите, дозволата и ова дозволата за животни чување. Еве, сега ќе видиме дал ќе уривате или нема да уривате. Шо бе вие, пак двајца дојдовте? Абе, толку упорни и досадни луѓе, ја како вие не сум видела. Добро, добро, дај да видиме дозволата. Документите на прегледа. Ајде, ајде, види. Што е? Членска дуј, овде ти е бројот на членска. Членска ли е тоа? Да. А ова? А ова? Ова, гледај, гледај. Ова лично ми го подари Али као сувенир. А гледај сега, гледај, гледај, гледај сега, гледај. Гледај сликава. Ја, жена ми, кој е овој? Гледај. А? Али. Али... Али Телеком, да. Али Телеком, да. Али Телеком. Значи, многу сте безобразни, бе, вие Поповски. Многу сте безобразни. Мерка немате. Ама знаете што? Не може нас да не зезнете. Знаете што ќе направиме, колега? Одиме се, ќе ги пријавиме. Антикорупцијска нека ги чешла. Аха, така. А вие исто кова со матка шо е. Сите ненадлежни се прогласија и кој да го реши антикорупцијска. Абе. Ај не ме нервирајте, сега да ме фатинат на Али, да му сеам да ме стаи таму министер за урбанизам. Па да ви станам шеф, па да ви издигам на клоци од работа таму. Ајде мрш од тука. Вие ќе ме рушите мене. Ајде бе, не ме гледа, ајде гитло од овде. Ти видиш ти со антикорупција. Како не ме ќе видам? Е, ќе видиш, како ќе кажу. Абе, не се чалам, бе. Цар си. Ќе срцка, за вакви. Цар си. Почитувани граѓани и граѓанки, почитувани медиуми. Вие и самите знаете дека ние како влада сме многу штедливи. Доказ за тоа се и последните податоци што ги објавивме транспарентно. Имено, во последните 6 месеци, трошоците за телефон, јадење и превоз
нашата влада ги намали за цели 50% во однос на истиот период од 6 месеци 2015 година, кога ВМРО-ДПМН е биле на власт. Се прашувате како? Еве на почеток предлагам да видите како нашите министри и господин Чилегов доаѓаат на работа. Нема повеќе шофер, нема повеќе трошоци за бензин, за уље, за регистрација на возило. Сега има само електричен тротинет. Со него одам на состаноци, дневно поминувам по 65 километри. И не само тоа, имам директен контакт со базата. Ме сретнуваат велат министре, имаме ваков и ваков проблем и тука лично ги решаваме на лицу места проблемите. Јас вака на владата и заштедив 10.000 евра месечно. Ете вака се возат и се транспортираат нашите министри и нашите градоначалници, за разлика од градоначалникот на Струга, господинот Мерко, кој во својата општина купи ново Ауди А6, кое што чини 66.000 евра. Но на нас не ни е криво што штедиме. Сето тоа го правиме за доброто на граѓаните. Сега ќе видите како ги намаливме трошоците за јадење и пиење. Јас работам во владиното бифе. Работам скоро 20 години. Која беа ВМРОвци на власт, но секој ден им правев бифтеци, скари, дивеч, не знам, француско сирење им носев, лупев по 10 кила компири. А сега видите ми ги ноктите. Дали ова личи на жена која што работи цел ден у кујна? Не. Овие од која дојдоа на власт, да ви кажам, нема работа. Такви домакини ја неам видено. На премиерот Зорица му дава ланч пакет. Радмила си носи од дома кисели краставички со пармезан, после ги соли. Тевдовски си јаде мусли, после трча во влада да виде до кај му е буџетот. И ја останав без работа. Ако вака продолжи, друга алтернатива нема за мене, освен да му ставам клуч на бифето. Ама ако е за добро на граѓаните, тоа е тоа. Сигурно се прашувате како ги намаливме за 50% нашите мобилни телефонски сметки. Многу едноставно. Нема више лигавење преку телефон. Нема више гугуткање по 2 сати со швалерките. Се оди на прва. Ало, министерот овде. Веднаш да ја направите реформата 12.45 и да ми пратите известување по мејл за да не правиме телефонски трошоци. Ете така, ајде. Ало, еј. Слушај, спреми се, истуширај се, стави под везици, спреми го камшикот. Јас ке запалам тротинетот и едно пола сад сум там. Не можам да ти кажам дека те сакам, тоа е само губење на телефонски импулси, а знаеш дека ние сега штедиме. Башка и прислушкуваат, па не сакам утре да ми се смеат кога ги извадат тие гранатите. Да, так. Ајде. Секоја влада. На почетокот не се расфрла со пари, а кога ќе почувствува дека паѓа, почнува немилосрдно да троши, рекол големиот Кристијано Роналдо. Почитувани гледачи, ние не сме такви, ние сме вакви. Доблесни, чесни, фини, спокојни, секогаш во служба на граѓаните и граѓанките, секогаш со народот, Значи Ципрас доаѓа на 2 април. Ле, кјути шо доаѓа на први ке не скине од сезон, еј. Сите ќе ми се април. Да, бе. Вали, а иди земи 3 осминки бурек и гевреќе за тебе. Аман, бе, луѓе, па само по бурек ме прајат. Бе, не е мала работа да купуваш бурек, бе, човек. Мислам, ај нека ти тегне на фрле. И он на времето беше буреконосач, па гле до кај дотурка работа. Така да, шивај слободно. Осмиките река бидат со мевца, ајде. Ајде. Слушайте сега. Сега дај да видиме, еве го кај 2 април, да видиме што треба да набавиме за Ципрас. Што да набавиме? Се знае бе тоа.
Узо, маслинче и предлагам ја да му направим една македонска салата. Северно-македонска, бе. Добро да е северно-македонска салата и предлагам да ставиме маслиново уље и прасче. Прас, узо. Да, река смрна цел ден и едниот и другиот. Не зезе, каков прас. Доволна е северно-македонска салата, ја мислам, така? Доволна. Е, сега, за главно јадење мислам да му направиме едно селско мевце. А, не. Зошто? Селско месо не. И сега ќе почне да јаде, човекот ќе праша шо е ово, овие ќе му преведат вилич ми така. И овој ќе рече, овие сакат да ме навредат, северджаневе селјак ме прават. Разбираш? Абе, другари, мислам, шо бе, човекот не е приберлив, мислам, што и да му сервираме, он ќе се јаде. А? Да, така, еме, така, а за десерт ќе да му дадам? За десерт, јас викам баклава. Баклава? Да. Не, колешки, не иде баклава. А зашто не иде баклава? Ајде, размисли баклавата чиј специјалитет. Турски. Епа, грцеве со турциве, ќе му преседнам на Ципрус. Чекај бе, ќе направам Васина торта, знаеш како е правам, со 10 јајца, со 10 плајца шеќер. Не, така. Супер, да, убаво е правам. Супер, супер, за тоа договориме, него што правиме бе со химната. А што со Бурек и толку веќе јас не изигравам буреконосач да си знае. Колку е смешен малиот. Хабе човек, денеска си буреконосач, а утре си го става отворец бе мајко густа. Полек, него шо викаш ти со химната? Па шо прави ми со химната сега? Македонија, македонците. Денесна се раѓа. Ново сонце на слободата. Иса. Се борат за своите правди. Не, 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 многу многу имаме мкање, мкање, не, многу такви термини не личи. Ја мислам дека е најубаво да ја исфрлиме химната од протоколот, а? А, сега не зезај како официјална позната да исфрлиме химната, не би не би. Колеги, а македонската химна нека биде само инструменталка без зборови. Грчката химна ги се оди нормално со текст. Тоа е тоа, паметен малиот. Браво. Паметен. Браво, друже. Лайк. Гледаш? Лайк. Ние те праќаме по бурек, ти добиваш на мозок, а Лалди е на таа мајка што те родила. Значи, нашата химна, инструменталка. Да. Да. Добро. Готово. Каде колешка? Види, јас одам да гусисам црвениот тепик, вие трк на пазар да набавите све што треба за ципа. Да, та се мора да биде све. Ајде. Денес правим една спонтана анкета со граѓаните на град Скопје. Дечко, дечко, може едно прашање? Што мислите, дали ќе добиеме датум за преговори во јуни? А, сега дека ќе добиеме датум, да. От кај си толку сигурен, мислам? Друже, 100% сум сигурен. Значи, реформите идат како што треба. Судството е средено, поапсија све што треба да поапсат, датумот не чека. Гарантирам. Браво! Толку млада, позитивен дечко, твојата генерација се стреми да избегу странство, а ти оптимиста прва лига, секоја чест. Какво странство, какви бакрачи, друже, тука е нашата иднина, тука треба да останеме. Браво, така да браво се... дечко. Господја, ве гледам брзате, но може ли едно прашање? Може, кратко, што, како со датумот? Па не ми касни, се на време ми доај. А, не, јам проблем. Не, не мислев на тој датум, мислев на датумот за преговори со Европската унија. А, па тоа е решена работа, само нашите не кажуваат, држат тензии, иначе решено е тоа. Оптимистка? Не, реалистка сум, дечко. Секоја чест, госпоѓо, секоја чест ви благодарам. Господине, може едно кратко прашање. Еве го, каде е јуни, се ближи јуни, што мислите за датумот за преговори? А мене ако ме прашате, јас мислам дека тоа е веќе завршена работа. Брисел ќе го аминува тој наш датум за почеток на преговорите. И имам една вест што сакам да ви ја соопштам, пред малку ми ја јавија, Тамара ќе победи на Евровизија. Па, мислам, песната не е лоша, ама дека ќе победи. Песната е прекрасна, меѓутоа и не е најважна песната. А, значи, Северна Македонија е откровение во очите на Европа и истата таа Европа ќе сака да ни се реваншира, да не награди. Е, сега нешто вие французи и данците поламудат, ама тоа е колку да има некакво си движение. Мојот заклучок е едноставен. Европа не може без нас. Не сака.
Ви благодарам. И на вас. Многу, пријатно. Многу ви благодарам. Почитувани гледачи, како што можете да забележите, нашите граѓани се оптимисти. Реформите одат напред, Европа едноставно е клекната на колена. Дечки, ајде дојдете ваму се, ајде, ајде, ајде. Дојди, Коки. Ајде бе, брзо, брзо, ајде. А фискално ќе даш? Каква фискално, ово е црн пазар на оптимизам. Е, е, еве ти, тебе дај. Еве, дај му на него. Што е ова, што е ова? Срн пазарно предел си ги заслуживте парите, бе. Хвала. Ти бе уште снимаш? Гаси камерата. Друже, исклучија пред 7 секунди од режија, ајде. А, така ли е? Да. Ајде, со здравје да си ги служите. Еј, браво. Одлични бевте, еј. Браво, браво. Рушке мори, види каков пример имам. Види го. Прав лепотан. О, лепотан. Лепотан. Шубаво се смешка. Браво. Види зубите. Каква калина има. Знаеш дека е многу слична на твојата? Полека бе ти. Да, бе, види. Ама теја пубава ти стои. Колку? 500 евра беше, Хелино, а? Види, жена бе, супер. Се гледа една отменост кај не за светоа. Ама некако напнато ми делува, бе. А? Аби, каква да биде жената? Ео е пред нас. Датум за преговори сите чекаме, па и она. И се она највише се секира. Каква да е, ако не е напната и... Сите сме напнати, и стегната. Да, бе, да. Да, а дефинитивно. Ти... Ера го министра. Филипче го гледа, Филипче. Махи го маса, жеќе не види. Какво масерат? Го видеш? Го ви... Па пет животи да се занимавам со бизнис, ја не можам да купам такво масерати, мајко му старе. Она нашено джипче као играчка покрај него. Ја мислев не го видите. Да го видов како не? Како не? Ми изнервира. Види го жбогар, жбогар. Ао, жбогар. Жбогар згоден. Жбогар згоден. Згоден. Ама ај, немај да се за жбогар. Ама кој е по-згоден? А? Ај, види го него, види ме мен. Миле, ај не треси глупости, ќе значи, се Миле... превртам од столот. Миле! Миле, твоја поуба, што? Миле, миле. Па видим како? Извинете, да ве замолам нешто, ако може поуба? Каже. Од преска очигледно зјапате во премиерот и го оговарате. Бидете малце по-дискретни, ке ве замолам. Ха, бе, дечко, дечко. Ве мола, ве мола. Сакаш да кажеш дека ја и жена ми сме селјаци? Тоа сакаш да кажеш? Ај, ај, глед, глед се, глед, глед каде сите гледаат, ајд. Дали гледаат овде или гледаат на кај премиерот? Сите гледаат на кај премиерот. И сега ти од сите најде нас двајца тука да не заеваш. Мислам, дечко, демократија е, бе. У кој сакам ќе гледам, кој сакам ќе го оговарам. А? Бе замолил господијата за еден танц, ако може. Каков танц, бе, дечко? Танц, ако може. Мислам, до кога, бе, со тие педерски финти, бе? Ви, ај, жена, ви највеш играме што? Пајдушко, така ли е, женичка? Миле, бе. Ми сме професионалци, бе. А не овде, само се тртка цело вечер, теги, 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 шо, на шо личите? Ма миле, на Виенски бал сме се... Ај, бе, па ти Виенски бал сме да скопија, ај, шо скажеш, приказки? Само еден танц со лепотица и ви ја враќам ветуван. Тебе ти си игра, море? Ми си игра, да. Па иди игра, ако ти си игра, бе, иди игра, бе, човече. Ке се тркате тама, така, така, така. Ти бе, уште си тука? Седи, бе, дечко, ке една ракија да ти тури, чиче, седи, седи. Господина, тоа е 30 години старо виски. Не се за 30 години. И не се расипало. Тако така. У, мајко. Кој го правиле, бе? Англезите? Да, англезите. Ала, вера за англезите. Значи, кој ќе направат виски, направено е виските и не се расипало. Али, ја ти кажам право, немаат, бре, јајца ова англези, бре, да излезат од Европска унија. Само се чешат со на Брекзитот, како жена шо фатила пица изле. Ајде, молим ти се, бе. Господине, сега претиравте, што е слушна британската амбасадорка и демонстративно го напушти балот. Ајде, пред мен. Ајде, бе. Ајде, бе. А ти дојдам тамо да видиш ти на колко ќе му викаш бегај. Мочко еден. Еа, пред мен. Кај си бе Српска? Леле, абе знаеш за малку ќе поврти во кој ме вртеше. Па ти реков со тој имбецилот ќе играш си запрал. Ете ти. Ете. Те сгрешим шо. Слушај, ти кажам една. Сидеме ја ти у кафанче.
Колце, хай дошко. Ай, ти си игра, таму е за нас и по-интересни фаци. Ги видели овие глупаци? Да. На, шо ке ме видите уште еднаш на бал? На! Ай, мене шо ке ме видите. Ай, води. Ako zaista želite povećati svoj penis, pogledajte ovaj video do kraja jer imam znanje kako to postići. Gradonačelnikot Ramis Mirko se vozi vo novo Audi A6-ka vredno 67 milijadi evra. Kakva skromnost! Od 600 milijadi skratile nula. Duji život. Audi 6 je 2000 kubici, ne je volanoc so koža od змија, не знам како што кажа, него е нормална, нормална кожа и... Пакувајте куферите. Секогаш е убаво и убаво се чувствуваме во Брисел, во средиштето на Европската Унија, наскоро нашиот втор дом. А ти патуваш, а? Да, патувам. А мене... Баш ми се чини како нигде да не фатуваш. Некому Брисел, некому Будимпешта, некому... Денешното апсење на Стефче Јакимовски е политички прогон и оби за заплашување на опозицијата. Како погрешивме, мајката? Овде значи нема ни еден крадец, сите се светци. А? Кој вели дека нема рами? Па? Има? Има, ама не се уќорка. Поранешниот градоначалник на Карпош и лидер на Гром Стефчо Јакимовски е во својот дом, затоа што му беше определен куќен притвор. Следувајте кучни притвор. Шта е пред Чале, па ние ово средни век? Да чутиш битанго една. Пазарна политика. Луѓето кои што имаат тезги таму се жалат дека никогаш не била посиромашна годината од аспект на купувачи. Нема врска. Ајде. Чекај земљаче да... Немој ти мери бре, земљаче бре! Чи бе одавде бре? Немој те види више овде! Македонскиот Форест Гамп. Изминатите неколку дена помина фречи си 1000 километри не знаше да татковим. Искрено кажано побегав од жена ме. А? Тоа е веќе нешто друго. I'll be damned. Sir, why are you running? Why are you running? Are you doing this for world peace? Are you doing this for the homeless? Are you running for women's rights? Or for the environment? Or for animals? They just couldn't believe that somebody would do all that running for no particular reason. Why are you doing this? Главна мода во државава станаа финансиските друштва кои даваат брзи кредити. Се работи за фирмички што не се банки, туку позајмувачи на пари кои мора да ги вратите во рок од 3 месеци до 2 години. Износите се од 3000 денари па до 70, 80, 100.000 денари. Парите ги добивате брзо, без жиранти и без повеќе неделни процедури. Едноставно, денеска аплицирате, денеска кешот ви е во џеп. Собствениците на овие мини банки не се расположени за муавет. Матео Крстевски е комшија на една таква фирмичка и тој ги посматра луѓето што секојдневно доаѓаат тука. Доаѓаат се цело време се повеќе и повеќе луѓе земаат кредити. Возраст од 20 години до, да речеме, до 60 години. Мажи, жени, по секоја националност, така. Нема граница и цело време се повеќе и повеќе има работа, повеќе и повеќе луѓе сакаат да земаат кредити. Так. Прилика онака колку души во денот влегуваат? Можеш ли да видиш? Па претежно би рекол вака целиот ден може да влезат до 30 до 40 души така. За да земете пари, треба да го дадете бројот на вашата трансакцијска сметка, бројот на здравственото осигурување преку што ќе се провери дали сте вработен или не, а ќе биде испитана и вашата кредитна историја. Ако не ги исплатувате ратите на време, ви следува дневна каматна казна, блокирање на сметката, наплата преку извршител или компанији задолжени за наплата. Има млади, претежно имаат повеќе така млади од 20 до 25, ама претежно и постари, постари зимат кредити, ама
така од 20 години до 25 зимат, исто така, да. Кој е времето во денот кога се најактивни? Најактивни вака сега преку ден, сега најмногу работа имам, како што може да видиме сега, има така од сабајле до кај 4 саат. Желни за брзи пари се луѓето од ниската класа кои се обидуваат да врзат крај со крај, па не им стигнува платата да преживеат, велат вработени во овие позаимителни фирми. Од друга страна, има и такви кои сакат да одат на одмор, па доаѓаат да се задолжат. Се разбира, муштери се коцкари, бизнисмени, дами што милуваат брендирана и скапа гардероба, едноставно сите на кои им требаат пари веднаш и сега. Па луѓето се среќни, бидејќи за час-два портмонето им е полно. Матео ни објаснува дека прекарот на идните борчли е фурнаджии. Пред да отворат сите чекаат така да отворат, така, да, сите чекаат да отворат, ајде така. Као за лепче. Така. Сакаш да кажеш дека рано наутро се веќе построени луѓето во строј. Да, се уште не се отворени, они чекаат пред врата, околу 5 до 6 души веќе се отворени, така ги чекаат да отворат. Сега ќе ви кажеме како изгледаат ратите. Например, земате кредит од 30.000 денари. Ако го вратите на 3 рати, ќе вратите вкупно 37.590 денари. А ако кредитот ви е на 24 рати, ќе мора да вратите вкупно 68.784 денари, т.е. 100 и кусур од 100 повеќе. Ако земете 60.000 денари на 12 рати, ќе вратите вкупно 100.000 денари. А ако се позајмите 70.000 денари, за една година на крај ќе вратите од 130.000 до 160.000 денари, во зависност од фирмата. Колку што рокот на враќање е поголем, толку повеќе пари и давате. Бројот на овие кредитно-давачки фирми од ден на ден се зголемува. Некој ќе каже лихвари, но тоа не е точно. Сите си се уредно регистрирани. Со сила никој не ве тера. Сакаш земи, сакаш остави. Како и да е, памет во глава. Благоја Спасески има две шески, ама трча како момче. Ја како пионер почнав да трчам од 15 години. Поминал се што можело да се истрча во Македонијава, а предизвик му биле и околните држави. Имам трчан во Ниш, имам трчан Белград на маратон, имам трчан Нови Сад, имам трчан Подгорица, исто. Имам Приштина на Свеармиско такмичење. Секогаш се борел за пласман меѓу првите тројца. А рекорд имам Скопје водна матка. Тој рекорд го држам веќе 20 години. Го имам истрчано зимски маратон 112 минути. А пролетен маратон 89 минути истрчав од Кочо Рацин до матка. Електроинженерот на 66 лета си трча секој ден и око не му трепнува. Кога имам слободно време, може да трчам секој ден. Идам од, ја живам во наслова Пржино, од Пржино идам до Крсо секој ден. Ако имам повише време, идам до матка и назад се враќам. Со други зборови, дневната шема е од 12 до 40 километри. Пушење, пиење во животот практикувавте? Не, добро се, мачко онака некој пат ќе джапнеш по на чашки ракија, тоа е нормално, али не пушам, не пијам никако, спортски се одржавам. Срцето не мава, не прави некои проблеми? До сега немам проблеми, активно се бавам со спорт, контроли редовно вршам, се е окей, така да немам мака. Што правиме со нозете, обично колениците знаат да страдат од многу трчање? Кај мене до сега тоа не, кај мене се окей, немам проблеми до сега. Нормално јадам све, ама избегавам многу масноти и такви работи, повише идам на зеленчук, протеини, јајца, таква работа. Кога трчаш, значи во маратон имаш доста време да размислуваш, имаш убави работи. И кога трчаш, имаш позитива некоја, имаш позитивна енергија. И ти дават од себе она елан, знаеш, и се размислуваш, се мислиш на фамилијата, на убави работи. И се чувствуваш убаво. Е, до оно кога се вратиш, се си тушираш, тоа е нормално. И онда земаш течоци, пиеш сокови, малце се релаксираш, одмараш и после немаш гајдеш. Све ти е окей, значи си способен за све. Немаш нервози, немаш она психа да те убива нешто. Значи све е издувано, тоа е милина. Тоа е најважно во животот. Се да биде издувано и ниту една нервоза да не остане во срце и душа. Ако пресметате во животот колку километри имате истрчано, колку се? Па слушай, се
бројката да не биде дефинитивна, али од прилика околу 800-900 000 км имам сигурно истрчено во животот. Па ние толку со кола немаме поминато. Да. Па 50 години трчам. Препораката на крај си доаѓа спонтано. Препорачувам на сите еве млади нека се бава со спорт, али атлетиката е најубаво нешто. Во моментов Благоја се подготвува за Скопскиот мајски маратон. Некои луѓе се млади цел живот. Еден од нив е и Спасески. Тоши Илиевски има 30 години и боледува од рак на лимфните жлезди. Пред Тоше е лекување во странство, па доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефоните 143-132 за корисниците на Телеком и 143-469 за корисниците на ВИП. Ви благодариме на подадената рак. Луѓето што многу ќутат, што прават со толку многу злато? Пријатно.